појавија Американците, ко забеле. А Американците кај што ќе се појават, они одма мора да воведат демократија. А кај што Американците воведуваат демократија, таму обавезно се појавува нафта. Само Американците брзо сватија дека ние немаме нафта, туку пиеме нафта. Ги заебавме. И они така накурчени дека не најдоа нафта, си рекоа: „Чекај бе, дај бар демократијава да им ја напикаме.“ И фатија да не пердашат онака без кондом, нели, за полесно да ни влезе демократијава. И ние од толку пердашење свативме дека повеќе не сме фајрон, туку дека сме фајрон. Така станавме Северна Македонија. Близначка на Северна Кореја. Имаме многу заеднички нешта со Северна Кореја. На пример, и таму као кај нас група будали направија држава. Они имаат главен град Пјонгјанг, ние можеме да си го крстиме Скопјанг, пошто исто е ружен, исто со стиропор го градиме. Исто како кореанците. Втора сличност. Они не се во Европска унија. Они не се, ама и ние не сме. Нив Европската унија им е многу далеку, нас ни е блиску, али не не примаат. И сега подобро е Европската унија да ти е далеку да не те примат, отколку да ти е блиску да не те примат. Друга сличност. Северна Кореја има нуклеарна бомба. Ќе кажете: „Е, па шпрц, ние немаме нуклеарна бомба.“ Да, ама ние сме нуклеарно глупи. После кореанците имаат споменик на Ким Ил Сунг, ние имаме на Александар или уметничко име Воинот на коњ. Абе, гледајте го колку е пророчки, маме мој, вам тој што го правел кода, знаел да го свртел према север да гледа. Овој спомеников у Северна Кореја барем према Јапан гледа. Ама затоа на нашиов коњ му се дигнати нозете, да видиме за кој кур пари сме дале. Ние имаме многу заеднички ствари со Северна Кореја, ама затоа многу се разликуваме од останатиот нормален свет. Тоа се гледа по медиумските вести. Еве, на пример, ударна вест во нормалниот свет, значи у странство. Елон Маск пратил Тесла автомобил во Вселената. Ударна северномакедонска вест. Вчера во центарот на Скопје, на булеварот Теодосиј Гологанов, пцоесал коњ влечејќи приколка. Сообраќајот е затворен во двата правци веќе неколку сата. Колоната се протега од Авталиџе до Драчево и понатака. Коњот пцојсал од топлотен удар, зашто бурдуш од Чутка немал резервен коњ да го замени. Еј, топлотен удар у Северна Македонија, па уште коњ да пцојса од топлотен удар. Па тоа е апсурд, бе. Али веста вака иде понатака. У врска со случајот се јави Македонија!